Како дел од проектот Учиме заедно, имплементиран од локална акциона група Агролидер, денеска во Домот за култура Марко Цепенков во Прилеп, се организираше изложба на цртежи кои ги подготвија учениците од пет основни училишта. Кирил и Методи од село Канатларци, Исмаил Кемали од село Црнилиште, Обштина Долнени, Добре Јовановски од Прилеп, Кирил и Методи, село Бучин, Обштина Крушево и основното училиште Ѓорче Петров од село Ропотово, Обштина Долнени. На изложбата самостојни цртежи испратија и учениците од основното училиште Кире Гавриловски од Прилеп, како и од основното училиште Никола Карев од Крушево. Темата на изложбата беше мултикултурно образование. Целта на проектот е да се промовира и да се даде еден придонес мал од невладиниот сектор во промоцијата на мултикултурното образование и градењето на меѓуетнички односи во училиштата, каде што ги вклучувам и родителите и наставниците секако. Им се заблагодарувам поради тоа што имаше огромен интерес и од учениците, и од училиштата во Прилеп, и најмногу од се поради учеството на децата и како они ја гледат таа мултикултурна едукација и меѓуетнички односи. Овој проект се надам дека ќе придонесе на територијата на Обштина Прилеп и Обштина Долнени да ги зајакнеме нашите меѓуетнички односи, особено младите да покажат дека постои толеранција и почитување и дека заедно сме посилни. А користам оваа пригода исто така да изразам благодарност до училиштата и до наставниците кои што се вклучија во оваа активност на проектот, а особено до децата, заради тоа што тие навистина не изненадија од големата заинтересираност и начинот на кој тие ја перцепираат мултикултурната едукација и меѓуетничките односи. Сите сме различни и токму таа разноличност не прави уникатни, а децата се најдобар пример како може таа уникатност и разноликот со заеднички активности, низ учење, низ песна и низ игра да го промовира концептот на мултикултурно образование. Наставниците истакнаа дека учениците преку овие ликовни творби на свој уникатен начин го представиле својот поглед за тоа како ги разбираат сите вредности на различните етнички заедници во Македонија. Мултикултурата е многу значајна за самите ученици и затоа сметам дека уште од најмала возраст ние, учителите, треба да посветиме значајно внимание да ги стекнат сите познавања за различните културни вредности и религиски вредности кај различните етникуми, со цел кога ќе бидат возрастни личности да немаат некои предрасуди, стереотипи кон припадниците на различните групи по поглед на етнички и религиска смисла. Затоа сметам дека самите ученици, учејќи се од најмала возраст и прикажувајќи ги мултикултурните вредности со кои што располага нашата држава, всушност се стекнува со основни вештини за ценење на мултикултурализмот во нашата земја. Според мировната акција, така и ние зедовме активно учество со нашите ученици, со нашите скромни можности, бидејќи работиме во една рурална средина, меѓутоа имаме добар капацитет, заедно со нашите наставници и колеги. Не можеме сите да земеме учество, меѓутоа неколку од нас, дел од нас го престуваме нашето училиште. И секогаш во секое време, колку што ни се можностите, толку би прифатиле и би учествувале на разни вакви активности. Работиме, рековме, во мешан национален состав, меѓутоа граници нема, многу се дружиме, сите активности заедно ги сработуваме, имаме голема соработка со нашите родители. Значи во нашето училиште наставата се одржува на македонски јазик, меѓутоа учениците ни се од турска и албанска и македонска националност. Сите ученици кои денеска беа присутни на изложбата рекоа дека имаат одличен соживот со нивните другарчиња од различните националности кои што живеат во нивните општини. Јас цртав со екскурзија со моите другарчиња и животот на мојата со животот со моите другарчиња. Јас нацртав православна црква и џамија. Од каде дојде идејата? Па така ми инспири со животот со моите другарчиња. Само ја црташ сликата? Да. Сакаш да црташ? Да, многу. Јас нацртав темата децата од целиот свет со различни бои. Што има на цртежот? На цртежот има планета и околу планетата има деца.
Унјам Имер Имери, вин гавшати Црни лист. Јас сум Имер Имери, доаѓам од село Црни лист, основно училиште Исмаил Чемали. Како цртеш, одбрав да го направам овој цртеш тука. Значи, јас имам цртано джамија, црква и знамето на Република Македонија. Обштеството кај што живеам јас, генерално се албанци. Има само неколку кучи македонци во селото, меѓутоа, генерално имаме да е многу убав со живот меѓусебно. Инаку овој проект е финансиран од мировна акција, а како дел од истиот кон крајот на месец март, се предвидува и реализирање на една представа, во која ќе учествуваат учениците и ќе покажат како тие гледаат на мултиетничките односи кај нас.